Бугарија 18 години по ред не ги регистрира македонските здруженија, не го признава македонското малцинство и не ги имплементира пресудите на Европскиот суд за човекови права. Комитетот на министри на Советот на Европа во својот најнов извештај истакнува дека бугарските власти и натаму со неосновани образложенија се мешаат во правото на слободно здружување на Македонците во Бугарија. Одбивањата беа засновани врз заштитата на националната безбедност и јавниот ред, уставната забрана на здруженија кои остваруваат политички цели, како и врз неисполнувањето на формалните законски барања. За сето ова, Европскиот суд утврди дека е неоправдано и непропорционално мешање во правото на слобода на здружување, бидејќи здруженијата кои се жалеле не се залагале за употреба на насилство или други недемократски средства за постигнување на нивните цели. Неколку од целите на здруженијата беа означени како политички, што не беше доволна основа за одбивање на регистрацијата. Комитетот жали затоа што и покрај усвоените мерки од бугарските власти меѓу 2018 и 2024 година, по повеќе од 18 години од првата правосилна пресуда, рутински одбива регистрација на македонските здруженија. Во извештајот се наведува и дека бугарските судови во изминативе години континуирано одбивале да ги регистрираат ОМО Илинден, Друштвото на репресирани Македонци во Бугарија, жртви на комунистичкиот режим, Македонскиот клуб за етничка толеранција во Бугарија и Македонскиот културен клуб Никола Вапцаров. Во исто време, македонското МНР изразува задоволство од фактите кои ги посочува и Советот на Европа, брифираат извори од таму. Следејќи го востановеното правило во меѓународното право и односи, дека интересот за почитување на човековите права на малцинствата во другите држави не претставува мешање во внатрешните односи на односната држава, Министерството за надворешни работи изразува задоволство за последната одлука на Комитетот на министри на Советот на Европа за состојбата со имплементација на пресудите од групата случаи ОМО Илинден и другите против Бугарија. Советот на Европа и дава рок на Бугарија до 16 декември да се изјасни по сите прашања кои се констатирани, бара конкретни резултати од работната група која била формирана, а не признавањето на македонското малцинство од источниот сосед ќе биде тема на дебата и на состанокот во март идната година.